Како што веќе кажавме, фолк и поп естрадата беше заедно на иста сцена во една од најпознатите дискотеки во Швајцарија, дискотека Палма. На 1000 македонци кои живеат во оваа земја имаа можност да се забавуваат и да ги пеат најпознатите македонски рефрени. Атмосферата беше навистина прекрасна. Нашата екипа беше таму, па во продолжение ви ја пренесуваме атмосферата од Швајцарија, а ќе погледнеме и дел од интервјуата со македонските изведувачи. Уживајте во продолжение. Многу е лудо, многу е убава атмосферата, многу ми е драго што се собра толку голем број на посетители. Значи публика имаме за секого, секој си ги донесе своите обожуватели и навистина е едно големо искуство и уживање да се патува во група, бидејќи не се случува тоа многу често, од причини што навистина е голем трошок и голема инвестиција. Ете, овој повод навистина беше за почит, бидејќи Хари Сековски е еден од најпочитуваните меѓу македонската естрада. Самото негово искуство зборува колку долго трае и колку оставил лице за да го почитуваме и да му возвратиме вака. Така, колку време веќе соработувате со Хари? Колку време се познавате? Може би 15 години сигурно. И приватно се познававме предходно и многу ми е драго што од тогаш, бидејќи од Прилеп е од мојот роден град, од тогаш па навамо, навистина некако, како што јас се градев низ годините, ја градев кариерата, така и тој својата и многу ми е мило кога ќе видам дека некој успеал, посебно од мојот роден град. И не е баш лесна работа да се функционира надвор од својата земја, а да бидеш успешен во тоа. Соработуваме од неодамна, да кажам. Јас од неодамна, но мојот колега и менаџер Бован Мусовски соработува малце од поодамна. Но со мене започна нели малку сега скоро, да кажам, со оглед на тоа што јас нели и цели 3 години сум во продукцијата на Бобан. Така да соработката почна сега скоро. Имаме преубави настапи позади нас и преубави настапи и секако и не очекуваат во иднина. Навистина е преубава. Јас секогаш сакам да сум дел од вакви преубави забави и прослави. Така да секогаш е најубаво кога пееш пред македонска публика. Токму тоа што е најинтересно овде и би рекол најубаво е што дојдовме на поголема екипа од Македонија, изведувачи од повеќе бранши. Значи имам тука ДНК, Тајзи, Елена, Цаки, Стојне, Ирена и јас, заедно со екипата музичка. И ова е една преубава пригода. Ретко е да се види дискотеката Палма исполнета вака, со волку народ. Знаеме дека и големи звезди од Србија овде имаат утки направено. Меѓутоа, ова е македонска публика, сите се дојдени за македонски изведувачи, што е навистина за мене многу добар знак. Посебен знак и тоа што Хари издвои дека токму ти си бил првиот пееш кој што си дошол тука. Таа информација немав до вечерва. Јас со Хари се знаеме многу долго време. Меѓутоа, јас сум го изумил тоа, можеби сум знаел тогаш. Но сега Хари ме подсети дека првата негова забава пред 20 години ја направил токму со мене во некое место во Швајцарија, мислам дека беше тоа во Ешалон. И баш ми е драго што еве јас сум првиот
со кој работел и повторно сум вечерав овде. Во ова преубаво окружување со многу народ, наши луѓе, со една одлична новинарска екипа од ИНТВ. Тука се и колегите ваши од Backstage. Едноставно можам да кажам, ова ни недостига, го сакаме ова. Сакаме да има многу вакви манифестации. Ова е нешто посебно вечер. Голем е и бројот на македонци кои што се тука и навистина се расположија, особено со песните македонски народни кои што ги отпеати. Да, ова е навистина за мене, јас дури ми беше малку чудно ми беше како ќе настапам јас покрај овие, така да кажам, модерни изведувачи како Стојне, кои пеат се на лицаки, секаква музика. Едноставно се плашев дали ќе има место и за ова јас што го пеам, затоа што дискотека не е моја природна околина. Тоа ти излезе со кавалчето. Да, токму така во дискотека Палма. И драго ми е што, ете, луѓето се отворени за секаков вид музика. Моментално настапува ДНК и они имаат одличен прием. Ги слушаме сега. Само да кажам едно големо браво и за Хари како организатор и за нашите луѓе. Оваа публика, 1000 и нешто луѓе, сум пресреќен и презадоволен. Ја очекував дека вакво нешто, меѓутоа ова навистина е бум вечера, супер, атмосфера, лудници. Од кога датираат вашите познанства со Хари? Веќе ме наврата можеби малце наназад? Па да, па можам да кажам слободно 6-17 години, ако не и повеќе. Хари уште го почна да работи со оваа работа, се занимава со менаџерство. Мислам дека ние бевме меѓу првите кои што не донесе тука во Швајцарија и направивме концерт заедно. Она што вечерва беше впечатливо, посебно твојот настап, ја крена публиката на нозе. Од каде таа енергија, од каде таа сила? Па баш ми е драго што е така и малку и се изненадив, меѓутоа не до толку. И мило ми е што еве гледам генерации кои што не били ни родени тогаш, уште ги знаат нашите песни и мило ми е што живеат песните и енергијата прави самата публика и така те понесува на бината. Браво, еве баш сега само што се симнав од сцената, нели, мојот настап што го заврши, да речем првиот дел, нели, од настапот. Навистина сум импресионирана, бидејќи ова е сепак на едно високо ниво. Морам да кажам, ете, честитки за менаџерот Хари Сековски, кој што се потруди да биде ова на едно навистина високо ниво, од организација и се. Драго ми е што има повеќе од 1000 луѓе, дури и уште доаѓаат, нели, и нема место да ги собере, па се надам дека и ова убава забава можеби понатаму пак ќе повториме. Чувството е прекрасно. Можам да кажам да се пее во еден ваков амбиент од таргет на луѓе, што би се рекло од 18 до 60 години, нели? Има песни за сечи вкус, од забавни, народни, диско, македонски, нормално и српски, бидејќи ова сепак е, нели, дискотека. Можеме да понудиме на луѓето, на слушателите се. Тука сме ние народњаците и се разбира и забавњаците од македонската естрада. И ете, го побивме фактот дека ние македонските пејачи не можеме да наполниме, нели, една дискотека. Драго ми е што еве сите ние заедно успеавме да има преку 1200 луѓе тука. Сите се расположени, сите се разиграни, а допрва престои лудилото, би рекла. Така, оно што е навистина за истакнување среде Швајцарија, ја промовираме на некој начин својата македонска песна. Па нормално, да. И ми е драго што еве младата популација ги пее сите тие песни народни. Нормално дека модифицирани малку во, да речем, во диско ритам, со цел, нели, да биде малку поприфатливо, нели, за младата публика. Но тука се, нели, песните кои што ги пееме и од другите народности, бидејќи, нели, сепак на крајот на кричетата и најбитен е штимункот и луѓето да си одат среќни и задоволни. Значи вечерва беше прекрасна забава македонска, да речем најмногу 90% беа наши македонци овде присутни, имаше и од други националности, меѓутоа прекрасна забава, немам коментар, преполна дискотека. Ова може да служи за пример за и на други наши
места да се направат вака низ Европа или Австралија или Америка, каде што младите се дружат, направивме, мислам, одлична забава, следува уште еден блок и така, мислам дека се гостите презадоволни. Амбиентот се кажува. Исполнивме дискотеката во голем број. Да, па поводот се беше за најпрво за 20 годишниот јубилеј на нашиот менаџер Хари Сековски, кој е мој добар пријател. Честитки до него и му посакувам уште многу години успешна работа и успешна соработка со сите наши имиња од фолк естрадата и од поп естрадата. Прво да му посакам уште многу успеси на мојот пријател, менаџер и соработник Хари Сековски. Значи нашата соработка морам да го напоменам и да го кажам тоа дека трае од 2001 година. Значи долги години. Така, доволно сме заедно соработувале, сме имале добри моменти, значи се е позитивно во секој случај. Дали помниш како се запознавте и како започна вашата соработка? Да, се сеќавам на Хари Сековски. Тоа беше 2001 година, значи тоа е многу одамна, кога јас бев многу млад и бев почетник. Тогаш мојата кариера одеше во нагорна линија и тоа беше првото видување, првото искуство со големиот наш Хари. Дали помниш каде беше твојот прв настап и со соработка со Хари? Да, тоа беше во Бајерн, во Швајцарија. Точно. Баш тогаш бевме, јас бев тогаш во бенд. Морам да го напоменам тоа, сепак тие ми се драги колеги и пријатели, ден денес и почитувани во секој случај. Тогаш почна нашата соработка со Хари. Прво пријателски, потоа и работа нормално. Дали знаеш колку пати веќе си настапувал во оваа дискотека и во Швајцарија? Значи многу. Не можам да сега во овој момент, затоа што сите сме импресионирани, сите сме веќе самата атмосфера, самите гледате во кое место се наоѓаме и како се одвива целата оваа работа. Значи не можам да се сетам сега. Колку си задоволен од вечерашната посетеност? Да, ова е моментално, значи можам да потврдам од искуство. Често патувам, често ги посетувам тие места каде што се работи со нашите менаџери, нашите селеници. Ова година можам да го издвојам прво место. Па еве ти си сведок на тоа што се случува вечерва. Многу убава забава, многу народ. Баш ми е мило што прв пат вака се споивме забавна и народна естрада, да кажем. И се докажа дека и едните и другите може да направат убава забава. Мислам дека првиот настап го имавме негде, ако не се лажам, овде, пред некои 7-8 години, ако не и повеќе, кога? Мислам дека беше 2010. Таман бевме, памтам, зашто тоа го памтам, кога се укина визниот режим, знам ние имавме виза за Италија и наредната недела летавме за Швајцарија баш тука. И тоаш ги скинаа визите и знам дека дојде. Значи тоа било или 2010 или 2009 првиот настап. Без визи. Плативме за Шенген. Како еве бројни хитовски рефрени имате позади вас, она што можев да заприметам, бурно реагираше публиката, присутните гости овдека. Кој е вашиот впечаток? Па мојот личен впечаток е дека луѓето може да се напијат и на забавна и на народна музика. Ете, тоа се докажа вечерва. Видовме дека сите се расположени и на едната и на другата музика, која што кажав преска. И прв пат имаме ваква, да кажеме, на некој начин комбинирана соработка со наши колеги од народната естрада. И тоа се покажа како многу успешен проект, посебно за луѓето, за македонците кои што живеат надвор од нашава земја, дека е можеби тоа треба да ги стимулира другиве организатори да прават вакви забави, да комбинираат народна и забавна музика.